Не сакаме да се вратиме во Турција. Одлуката на Европската Унија е глупава. Вакви се коментарите на некои од мигрантите во кампот во Идомени во Грција за новиот договор меѓу Европската Унија и Турција, кој предвидува илегалните мигранти кои пристигнуваат во Грција да бидат враќани назад во Турција. No, I don't. I hate it. Ја мразам Турција и не сакам да се вратам назад. Не знам што ќе правам. This is a stupid decision. Ова е глупава одлука, вели Софијан од Ирак. Над 13.000 бегалци се заглавени во кампот во Идомени на македонско-грчката граница. Меѓу нив има многу мајки со деца, кои ладните и дожливи ноки ги поминуваат во шатори на отворено. Децата во кебиња, во канти за ѓубре и во раце носат дрва до своите шатори за да се затоплат и нивните родители да можат да подготват храна. Некои од нив си играат вокалта од обилните дождови од минатата вечер. Во кампот има и постари лица, а хигиенските услови се многу лоши. Ние сме од Ирак и овде сме 7 дена. Оваа ситуација е многу лоша, особено за децата и жените, и ова се многу лоши времиња, и се надеваме дека одлуката што ја донесе Европа нема да се оствари. Тие што одлучиле да го поминат морето не сакаат повторно да се враќаат во Турција. Нема шанси. Тие ќе останат овде во Грција. Мора да направиме нешто и сите што потрошиле пари да стигнат до овде нема да се согласат да се вратат во Турција. Ќе се обидеме да останеме овде. Може би ќе протестираме. Некои луѓе зборуваат дека ќе се само запалат. Не знам што ќе се случува. Ќе треба да почекаме. Тешката ситуација и нервозата предизвика и тепачка меѓу помала група мигранти, која што брзо беше спречена од полицијата. Мигрантите не сакаа да кажат кои се причините, но некои завршија со раскрвавени глави. Мигрантите велат дека многу е тешко да се седи во кампот, особено со децата кои седат на студено, и дека сите се во многу тешка ситуација. Утринава во кампот Винојук, во околината во Македонија, има околу 34 лица.